Техничка грешка при поднесување на документите на мојата биографија. Вака најмладиот министер за информатичко општество Јетон Шакири денеска на првата официјална прес-конференција се правдаше за неверојатната информација дека докторирал на 21 година. Иако со недели неговата биографија стоеше на сајтот на Македонското собрание, Шакири тврди дека тоа било грешка која подоцна била исправена. Ако се анализира вашето CV, односно вашата биографија, се гледа дека имате некои основни познавања што се однесува до Word, до Excel, еве го имам и CV-то тука во мене. Прашањето конкретно ми е, еве, конкретно до вас, како се станува доктор на науки на 21 година? Ви благодарам. Во пуштење на CV-то почетнички беше техничка грешка, но за ова можете слободно да се уверите. Само заради тоа што сакав да одговорам на ова прашање, но слободно можете да проверите како новина, не го земам како, знаете, нешто кога е детално анализирана во веб страната, можете и самите да се уверите на ова. И после тоа, во наредниот состанок ќе ме прашувате на која година си станав доктор на економски науки. Барем од она што е приложено, што е, еве, како викате дека е грешка, пишува на 21 година на универзитетот. Не, можете слободно, во моментот кога комуницирате со мене, отварајте го веб страната и да имате детално кога е завршено докторските студии. Инаку во новата биографија на Шакири што е објавена на официјалниот сајт на Министерството, нема нови перформанси во однос на неговите компјутерски способности. Инаку од Министерството за информатичко општество им требаше речиси цел ден за да го испратат видеото со одговорите на прашањата од новинарите, кои, како што рекоа, биле малку незгодни. Инаку Јетон Шакири е предлог на ДУИ за министер за информатичко општество. Тој по потекло е од Струга. Освен што бил професор на Меѓународниот универзитет во Струга, бил и директор на тамошниот водовод и канализација, некогашна Проаква. Шакири важи за човек од доверба на струшкиот градоначалник Рамиз Мерко, а сега ја добил поддршката во партијата да биде и министер.